Корона кризата не го намали темпото на градење во Гостивар. Податоците од Општинскиот сектор за урбанизам дури покажуваат зголемување на издадени дозволи за градба на објекти. Минатата година, која помина во знакот на пандемијата, одобрени се 113 градежни барања, што е десетина повеќе од 2019-та. Треба да се знае дека не сите дозволи се однесуваат на нови градби, туку има и доградувања, измени во постоечки објекти, поставување дворни огради и слично. Имаше пандемија, ама градба имаше. Се работеше. Како што, не знам, ние имавме барање и тоа во 2019-та, 285 барање. Мислим, 113, 103 одобрење се дадени. А од 2020-та имаме 306 барање. Фактички 113 одобрење се дадени. Од 2019-та имам податоци да имаме девет дадени одобрење за А2, значи колективни стамбени објекти се големи, и пет одобрење за комерцијални објекти. А 2020-та имаме вкупно 113 одобрење, а фактички цел број не можам да вам кажам, затоа што беше така со работа, со пандемија, пет одобрење за колективни стамбени објекти. Имаме и еден комерцијален. Значи, не е точен број, затоа што има повише, има повише и што се уште во процедурата што се работи. Во меѓувреме течат процедури околу легализацијата на диво изградени објекти. Урбанизам ги очекува законските измени во тој дел, за да се отворат вратите за постапување по одредени предмети, каде нема целосна документација или не е платен надоместокот. Фактички, од 2016-та до 2018-та имавме можност барањите да се дополнат. Тие не се дополнати. Тие што не се дополнати, фактички ние треба да ги одбиеме. Со одбивање ќе ги известиме и странките да можат да поднесат барање, ново барање за легализација, пошто ќе има нов закон за легализација. Тоа имаше легализирање. Имаше и барање, имаше доста, ама има и многу што не се дополнети. Многу се останате за никаде. Имаме и од 2011 што не се платени. Што не се платени, доста има од, овај, легализации, тие се останати затоа што законот не предвидува да можеме да ги одбиеме. Законот ги предвидува ако не е дополнет предметот или нешто. Тоа е. Карактеристични барања за градба кои се разгледуваат моментално во секторот за урбанизам на Гостивар се однесуваат на поголеми објекти од 14 ката, со локација во атарот на селото Здуње.